Што доволно правевме муабет за секс. Абе, мастурбирате често? А? Не, стварно, дали мастурбирате? Добро бе, шо правите дома, читате поезија? Не бе, знаете зашо ве прашувам? Викаат дека дркањево го зајакнувало имунитетот. Па ја вака, ако продолжам да отресам, ќе станам отпорен на метак. Само дркањево, пазете, има една голема мана. Од многу дркање се оптеретуваат ушите. Оти ко дркаш цело време пазиш да не влезе некој. Мене, на пример, многу ми се погоди дркањето и затоа многу касно се женев, на 35. Овие сега муживе, па и после 40 не им паѓа на памет да се женат, бе. Си викам, па јо, шо бе, ба, глупо е да се жениш после 40 за малце. Али тешки малограѓани сме, кај нас. И за мажи и за жени важи тоа. До 30 сам се жениш, после 30 цело село те жени. Така ја кога бев ерген, ќе отидам на некоја свадба, а влезам у тоа салата за дочек, одма ќе ме нападнат 100 роднини и пријатели. „Ајде, ти си следниот, дал Господ! Ајде, ти си следниот, дал Господ!“ Абе, ми се одмили идење по свадби. Абе, ми се одмили жени да гледам и да бркам. Абе, на секоја свадба исто: „Ајде, ти си следниот, дал Господ!“ Викам, како да се отарасам од душегрижнициве, и на крај ми текна. Почнав истото да им го зборам, али кој ќе ги сретнев на погреб. „Ајде, ти си следниот, дал Господ!“ После тоа и на свадби ме избегнуваа. Еј, али најуникатни сме на плажа у Грција. Муживе сите облечени у купачи, спидо од 1993, избелени од 100.000 перења, или у шорцеви од пазарче за 100 денари. А на сите им кажуваат ги купиле у Најк, само знакчево им паднало од солената вода. Еј, со тие шорцевите, секој пат кој ќе се наведнат вака, смајли ти праќаат со гзот. Овие жениве, ниедна на пешкир не лежи, Боже пази, сите лежат на дупла лежалка до нив, нес без вода. Кога ќе се сврти келнерот на друга страна, само го допунуе несот со вода. Купачите од децава обавезно ги сушат горе на чадори. Ги знаат сите пасворди од Wi-Fi на 200 метри радиус наоколу. Кога седнуваат да јадат, абе се сликаат со све. Со све и одма ставаат слики на Инстаграм и на Фейсбук. Абе прават селфи со све, од салфетките до кучето на газдата на таверната. Се сликаат и со јадењава на другиве маси. И се дерат на плажа, и зјапаат на плажа, и тепаат деца на плажа, и лажат на плажа, и селјаци се на плажа, и не само на плажа. Еве. Кај Матка во Скопје па некој нешо матка. Овие од ДУИ направиле дивоградби, платформи, плева. Али, која излезе Шилегов, ко крали Марко на прес, која удри со тоа рачиштето вака по маса, ждрак! Сакам да ги срушам сите дивоградби, ама не можам. Тоа е исто ко ја да кажам, сакам да ја срушам Анџелина Џоли у кревет, али не можам. На Шилегов му биле рацете врзани. Веројатно кој што се нозете врзани на Анџелина Џоли. Абе, виша сила, уствари.